Поздрав почитувани гледачи на телевизија 3. Ја следите информативната емисија Вести. Македонското министерство за надворешни работи најостро ги осудува надписите Македонија е Бугарија, кои можеа да се видат во раците на дел од пратениците за време на заседанието за првата точка на Народното собрание на Република Бугарија, но и усменото пренесени од говорниците за време на истата седница. ОМНР вела дека таквите пораки се спротивни на европските демократски вредности, но и спротивни на договор за пријателство, добрососедство и соработка и не придонесуваат во негувањето на принципи и духот на договорот. Република Северна Македонија очекува официјални представници на Бугарија да го осудат експлицитниот говор на омраза и територијалните презентации кон Северна Македонија како крајно непримерни акти кон соседната пријателска држава, велат од МНР. Министерството врачило соодветна вербална нота со ова содржина до Бугарското министерство за надворешни работи. Се наоѓаме во потешка ситуација од претходните две години. Одредени кругови не сака да призна дека се наоѓаме во воена криза, вели вице-премиерот за економски прашања Фатмир Бутиќи во интервју за Макс Факс. Тој уверува дека денарот е стабилен, а исто така и девизните резерви и депозитите во банките кои, како што рече, растат. Граѓаните советуваат Бутиќи не треба да стравува од тој аспект затоа што, според него, банкарскиот систем е стабилен. Појасни дека парите во буџетот има и дека луѓето не треба да стравуваат за исплата на платите и пензите. За состојбата во јавниот сектор ни најавата за протест од страна на ССМ, Бутиќи потенцира, покажавме доследност за она што се договоривме. Единствено недоследни беа синдикатите. Не можеме да прифатиме да даваме повисоки плати, а да немаме резултати какви што имаме. За потреба од нов вид задолжувања, блок тарифи стандардот за граѓаните. Односот со опозицијата во интервју за Макфакс со вице-премиерот за економски прашања Фатмир Бутиќи. Просечната месечна исплата на нето платата повработен во април годинава изнесува 31,25 денари. Е зголемена за 10,9% во однос на април лани, објави денеска Државниот завод за статистика. Ваквото зголемување се должи пред след на зголемувањето на просечната плата исплатена нето плата повработен во секторите. Објекти за сместување и сервисни дејности со храна, уметно забава и рекреација и административни и помошни услужни дејности. Расна просечната плата исплатена нето плата повработен во однос на претходниот месец е забележено на секторите дејност на здравствената и социјалната заштита, градежништво и дејноста во врска со недвижен имот. Исплатената бруто плата повработен пак во април година ве изнесува 47,092 денари и е за 11% зголемена во однос на бруто платата во април лани. Беа тоа информациите од нашава земја. Продолжуваме со информации од нашиот регион. И ова лето се очекува привремено да се отвори граничниот премин помеѓу Македонија и Косово Стрезимир Јаселница, како што изјавија за телевизија 3 владиниот повереник на општина Маврово Ростуше Медат Куртовски. Побарано е од надлежните министерства да она за надворешни работи и внатрешни работи на Северна Македонија да се отвори ова лето привремениот граничен премин. Куртовски за телевизија 3 вели дека се очекува и ова лето жителите од општините Маврово Ростуше и Драгаш повторно да имаат можност да ги посетат двете страни на границата. Куртовски истакна дека ќе се бара во наредниот период и редовно отварање на преминот, бидејќи од 2020 година па се до сега се отвараше овој премин во летниот период, а може да се даде оценка дека ефектите би биле големи, особено во сферата на туризмот. Во општина Центар Жупа на 20 август ќе се одржат нови локални избори на избор за градоначалник, бидејќи претходно како на 17 октомври минатата година, така и ова година не беше постигнат цензус за избор на градоначалник. Владиниот повереник на ова општина Аријан Ибраим за телевизија 3 изнесе оптимизам. Тој вели дека во август во родниот крај пристигнуваат голем број на печалбари, така што верува во целост дека изборите ќе успеат и Центар Жупа ќе има свој градоначалник. Поради немање на цензус од 33% на два пати, да именуваше владен повереник на ова општина, но и во општина Маврово Ростуше.
Локалната власт во општина Маврови Ростуш информираше дека и ова лето ќе се реализираат културните манифестации и летен културен бран. Представници на општината велат дека ќе се организира познатата питијада, потоа ќе има спортски игри, а воедно ќе се изврши и посета на големиот број на убавини, меѓу кои и водопаведите на Дув. Ова манифестација се организира секој лето, така што истата се очекува од сите жители на општината и другите градови во нашава земја да биде посетена. Има формирано посебна комисија која ќе ги организира активностите. Реканската питијада и нејзиниот избор е атрактивна манифестација во која секоја година се вклучува над 50 жени од регионот кои се надпреваруваат за избор на најдобра пита. Противпожарната единица во Дебар во периодот јануари-мај оваа година има интервенирано во гасење на пожари 63 пати. Најголемиот дел на пожари се на отворен простор. Поради тоа, командирот на противпожарната единица во Дебар, Джетан Мифтаровски, апелираше до жителите на општина Дебар и центар Жупа максимално да се внимава за палење на пожари на отворен простор. Високите температури овозможуваат пожарите да се прошират, поради што се бара внимание. Со цел да се внимава на ова насока, надлежните служби вршат редовни контроли во шумските предели. Центарот за управување со кризи во Дебар пред извесно време ја усвои програмата на ангажирање на надлежните институции во заштита од пожари и други непогоди. Во Центарот за култура во Дебар продолжува фестивалот Албански театар во Македонија. Синоќа на сцена беа актерите на Драмската театар од Тирана, додека вечерва се актерите од Приштина. Активноста на фестивалот ја следат голем број на наши сограѓани, но исто така и работници од театрите од повеќе градови од земјава, но и надвор од неја. Почитувани гледачи, ја проследивте информативната емисија Вести на телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. Пријатно.